добре дойдете в уши, но... Тетин, шо правиш, море? Шо правиш, море, почви ми, ало, очи ги изкопаш. Нечем кај то кавалите, море, ало, седи, море. Кој то облече вака, море, шо си вако, ало? А, деме, за Швајцарија се спремаш, Мишелин. Значи, кај ојме, море, кај кетерно сам вако. Абе, облечи бело, кувар, деме, значка имате, модернистички, и Тетинов мулет на чавката. Уводете беше, ко почевме. Шо може да правиш? Тетин, не држи то кавалите, оди малу ко мене и сунчај се. Швајцарија треба да ме, кај кетерно сам вако, в белко сирење. Ало, мисли малу со та глата, не само ове капиве да ми ги менвиш. Господа чуват. Драги мои, вие немој да ми се нервирате. Јас ќе се нервирам и за вас. А вие ќе уживате, суимат, немат. А, мали огласи во имат, немат. Организираме и приватни забави. Повелете, влезете, не собувајте се. Почнуваме.
и бомшана шене. Лагојно дејше мори и бомшана шене. Ја подај си, руси кој си, сакам да ги пръсам ја. Ја подај си, руси кој си, сакам да ги пръсам ја. Кај си имате од Кавадарци, а? Да, бе. Се гледат одма ува женска од Кавадарци, не донесе вино и ракија, не. Него сакам да те прашувам, пошто ти многу сакаш некој кој ти шета двака пред тебе. А, веруваш во љубов на прв поглед или сакаш уште еднаш да поминам? Не верувам. Не, не, озбилно, ќе поминам уште, не е проблем, ево, си шетаме јас двака случајно, разбираш, кој ништо да не било, и само ти кажа, ој, леле. Маче, ти си ма? Али не си. Али не си. Ти си она шо му рочка на деца на по... Добро, ма, не ти е срам да му рочкаш по шкафојне на Лујено? Не. Шо било она? Дојди дома и че рочкање не морат. Све ти е нисова расфалено. Само ке видиш и снимаш. Овде пантоли, овде кошули, овде кондуришто, овде... Испрано е до душа, ама расфалено. Епа така сум јас. Сакам да ги откријам пикантните работи на познатите, затоа. Што збориш, ма? Да. Мисто, мори, познат, непознат. Гашти, носи чорапи, носи пантоли, носи човек од човек. Ама било како било. Рочкај си ти по шифонери, овде сакаш една песна да ни спееш. Не, не сум. Ке рочкаш?
Епа, види рочникът е продуцентон, кај мермани не се победантни, кај мене, кај Тетинов, не чепкай, од напад дойдешме, не сме капени. Чекай да ти кажам ти познаци? Не. Епа, кај мене те снимам? Па не мене, Тетинон. А Тетинот? Јас Тетинот е најпознат. Во регионов ќе го запознат. Гледаш дека не го знае. Што ме познат, ќе го снима. Значи, не што ме познат. Тетинов сега го снима пред некое време на кулинарско шоу во Херцеговина, во Хрватска и горе на радио и во Словенија. И доби она маестро Мишелин, разбираш? Значи, кај него може да рошкаш дури во фрижидер, све имат. Да не рошкаме ни многу по фрижидери, да продолжиме со добра музика и по шифонери. Тера, медички! Хајде!
Sovrale comitive,
И ето така, весело расположено, свртивме еден муабет за погостио водење. Сакав да те прашам, му влегвиш апансаско полицијава што прави тоа дека претрес или со најава? Ало, ке дојдам денеска, ке ве посетам, ке снимаме. Бешала се. Зависи кого како. Кај мене дојди кога сака, стално сум сам. Значи може рандом да му влезам. Влезим, има не проблем. Сакаш да ти изнервирам? Клизачи. Ама немој пописка, боли многу, жив ми све најмило. Не, стварно. Ги изненадуваш или со најава? Некогаш ги изненадувам, некогаш со најава. Добро, зависи тоа човекот. Добро. Драги мои, пазите да не бидете изненадени. Опасна е. Какви штикли носит, појаки се од копачки клизачи, ако ви влезит, не знам што ви речам, попод магаре ќе ви се видите. Ние продолжуваме во истија рита, македонска музика во има, нема, заштака, треби, тетин, за роден денот ќе остана по една пијачка, дај му на сите. Вино така е скистено, речеме, таква е бербата, ова е чисто француско, немој да ме страми, снајди се малу. Продолжуваме понатака. Што би рекле нашите, идемо далје за исте паре.
Авети, многу музика, многу забава, одлична атмосфера, позитивна енергија во етерот, зашто така треба. Зашто ние сме имат, немат. Моментално приватна забава. Реков, овој е Швајцарија, Полска, Чешка ќе треба само да треба. Австралија, Нов Зеланд, овци ќе пасиме. Важно сите да сме срекни и весели. Останете вие нова фреквенција за да не берите гајле и добро да се расположите со одлична избрана македонска музика и прекрасни гости. Аривидерчи, шо би рекле швајцарците. Направимо лике, лике.